Во плејадата заслужни личности кои со својата борба за национална слобода оставија неизбришливи траги во историјата на македонскиот народ, видно место зазема Петар Поп Арсов. Тој е роден во 1868 година во познатото семејство на Поп Арсовци во село Богомила. Најраното детство Петар го минал во средината на своето семејство и првото образование го добил во Народното училиште на мајчин јазик во родното село Богомила. По завршувањето на основното образование од 1878 година до 1882 година, Петар Поп Арсов го продолжува своето образование во Нижата гимназија во Велес. Времето кога Петар Поп Арсов учел во Велешката нижа гимназија е исполнето со отворена борба против обидите на бугарската екзархија да ја ослабне улогата на македонските црковно-училишни општини и да ги стави под своја директна и целосна управа. Оваа борба меѓу екзархијата и велешката интелигенција е особено изразена во времето од 1882 до 1886 година. Борбата на велешкото граѓанство против бугарската екзархија влијаело врз формирањето на свеста и идеите на Петар Поп Арсов за начините и патиштата за ослободување на неговиот поробен македонски народ. Сознавајќи ја вистинската улога на бугарската екзархија, младиот Петар Поп Арсов, како ученик во екзархиската гимназија во Солун, активно се вклучил во антиекзархиското движење во гимназијата и во самиот Солун. Еј, што ви е? Зошто сте така замислени? Што да правиме, Петре? И сам гледаш во каква положба сме. Јас не знам дали сите вие редовно присуствувате на нашите училишни кружоци. Да, да, да. Па тогаш зошто сте замислени? Нашиот став е јасен. Нашите училишни кружоци веќе преминуваат во револуционерни кружоци. Кружоци за политичко ослободување на Македонија. Ние сме тие што треба да се спротивставиме на екзархијата, што сака да го бугаризира македонскиот народ. Се согласувам со тебе, Петре. Но зар не мислиш дека еден ден треба јавно да пристапиме кон екзарскиот казармен режим во оваа гимназија? Кога би се кренале само за подобри услови за живеење, екзархијата ќе ни вети, но нема да го исполни нашето барање. Затоа, кога веќе се креваме, треба да истапиме со едно општо барање за подобри услови за живеење, но и предавањата да бидат на македонски, наш јазик, а не на бугарски. Стремежите на бугарскиот владеачки круг кон Македонија не се никакви братски чувства кон македонскиот народ. За никакво братско чувство не станува збор. Целта им е јасна. Се работи за зголемен интерес за македонските пазари и барањето излез на Егејското море. Својот прв поконкретен план за организирана големо бугарска пропаганда во Македонија бугарската влада го донесе уште во времето на кнез Александар Батенберг. Да, да. Уште во 1882 година беше усвоен планот на бугарската влада за пропаганда во Македонија, каде што тие решиле дека училишната мрежа треба да се рашири до најшироки размери, да се оформи шпиунска организација, која во погоден момент веднаш би стапила во дејство, за Македонија насилно да биде присоединета кон Бугарија. Е, па што да се прави? Што мислиш ти, Петре, за сето тоа? Зар треба нешто да се мисли? Гледате што се случува сега во Македонија. Младината се крева против училиштата, против општините, против сѐ што веќе ја има примено егзархиската управа. Училишниот оддел во Цариград, што треба да се грижи за доброто на Македонија, работи така што нашата татковина залича на исцеден лимон. Голем дел од македонската интелигенција веќе ја напушти земјата. Но мислам дека е добро тоа што ние овде во Солунската гимназија се собираме отворено да ѝ се спротивставиме на егзархијата и на нејзината агентурска улога во Македонија за бугаризирање на македонскиот народ. Ние треба да се бориме против тоа, зашто веќе не се издржува. Време за размислување нема. Оваа учебна година ќе биде запаметена. Ова општо револуционеризирање на народната македонска интелигенција и првите чекори кон организираната борба довело до создавање на учебнички кружоци кои во Солунската гимназија одиграле посебно важна улога во борбата против апсолутистичката власт на училишната егзархиска управа. Тие дигале бунтови и отворени демонстрации против егзархискиот казармен режим во гимназијата и пансионот во Солун, за еден поднослив човечки живот и за ослободување од бугарската денационализаторска хегемонија. Таков е и бунтот од 1887-88, во кој учествувал и Петар Поп Арсов, поради што и бил исклучен од гимназијата. Овој бунт бил и израз на созреаната македонска мисла, бидејќи учениците преку него сакале во целост да се ослободат од егзархиската управа во училиштето, зашто не можеле да работат на бугарски јазик, сакале да работат и да им се предава на нивниот мајчин македонски јазик. Бунтот бил набрзо задушен и голем број ученици, меѓу кои Петар Поп Арсов, биле исклучени од гимназијата. По исклучувањето од Солунската гимназија, Петар Поп Арсов, како седмокласник, заедно со една поголема група соученици, школувањето го продолжува во Белград. Она што не успеала да го постигне великобугарската пропаганда во бунтовните души на младите Македонци, попусто се обидува тоа да го постигне и великосрпскиот режим во Белград. Во учебната 1888-89 година, Петар Поп Арсов го завршил седмиот клас на гимназијата во Белград. Со доаѓањето во Софија во учебната 1889-90 година, се запишал како студент на Висшото училиште во Софија и студирал филологија на Историско-филолошката катедра. Од неговото сведителство, издадено под број 507 од 8 јули 1892 година од Висшото училиште во Софија, се гледа дека Петар Поп Арсов со успех го завршил ово училиште и се здобил со право да биде професор на средното училиште. Добар ден, другари. Здраво, Петре. Добар ден. Седи. Ќе се напиеш една ракија? Може. Гарсон, донеси уште една ракија. Простете ми што задоцнив малку, но постојано некој ме следи. После изгледа дека сум сумнителен некому. Уште не сме почнале да работиме како што треба во нашата книжевна дружина. А веќе се јави отпор кај бугарските владеачки кругови. Кога за прв пат се видовме, Петре, и на тоа мислевме. Само ме чуди што некои од другарите подлегнале на великобугарската шовинистичка политика. Не брзајте, другари. Ние ништо лошо не мислиме за македонскиот народ. Да го оставиме сега тоа. Секој што се чувствува во душата Македонец е добредојден во нашата млада македонска книжевна дружина. Чујте ме, Карајанов и Христо Матов. Луѓе кои лесно потпаѓаат под влијание на великобугарската и великосрпската хегемонистичка политика не ни требаат. Истото мислење го имам и јас. Вие сте предавници. Ама зошто? Како предавници? Здраво, Петре. Сè тргна наопаку. Кој се надеваше на вакви измами? Не знам. Ги испуштивме работите од раце. Кога дојде умот, си отиде кумот. Што стана видовме, а сега што понатаму? Ние ќе тргнеме по свој сопствен пат, Пере. Нашата дружина ќе има свој весник и во него ќе ја објавиме нашата програма. Сакаме да ја разбудиме свеста кај македонскиот народ и да го поттикнеме во борба за ослободување на својата татковина. Ако добро те разбрав, тоа треба да значи да ги собереме, да ги соединиме сите сили во една општа сила, моќна, народна, така ли? Токму така. Ако сакаме да ја обезбедиме иднината на нашата татковина, потребно е да ги собереме, да ги обединиме сите сили, сите сили народни. Сакаш да кажеш, тоа треба да биде стремежот на секој, макар и малку чувствителен Македонец, нели? Токму така, каде и да се наоѓа тој. Младата македонска книжевна дружина, имено таа цел ја има пред вид. Заборавив за весникот да те прашам, ми кажуваше нешто. А да, ќе изумев да ти речам. На мисла сум да се вика Лоза. Во нејзиниот прв број ќе го отпечатиме уставот на нашата млада македонска книжевна дружина. Изумив да ти покажам нешто, веќе работев на тоа. Појавата на младата македонска книжевна дружина и нејзиниот орган Лоза за македонскиот народ има големо историско, национално, политичко и културно значење. Петар Поп Арсов и неговите соработници направија обид да го воведат македонскиот јазик во литературата и во печатот и да поведат активна борба против бугаризацијата. Јасната македонска ориентација што избила преку првиот број на Лоза предизвикала силен бран на противење од страна на официјалните стамболовски кругови, додека Петар Поп Арсов и неговите другари биле прогласени за еретици и сепаратисти и како опасни за великобугарската политика спрема Македонија, се протерани од Бугарија, а списанието Лоза беше забрането. По протерувањето од Бугарија, Петар Поп Арсов во учебната 1892-93 година работи како професор во Скопје. И тука тој веднаш се зафаќа со организирањето на отпорот против туѓите влијанија, како против великобугарската, така и против великосрпската пропаганда, која во тоа време земала сѐ поголем замав токму во Скопје, како доследен и проверен противник на екзархијата, која всушност била главниот спроводник на великобугарската политика во Македонија. Тој веднаш се вклучува во борбата што ја водел скопскиот митрополит Теодосија за осамостојување на македонската црква и за обновување на Охридската архиепископија. Во 1893 година Петар Поп Арсов е во Солун, како професор во Солунската гимназија. Тука тој е во постојан контакт со своите стари познаници и соборци. Набрзо кај македонските револуционери во Солун се родила идејата за формирање на една организација што ќе ги собере сите сили во Македонија, што се готови исцело да ѝ се посветат на борбата за ослободување на својата татковина. Мислам дека го видов Петар Поп Арсов. Тој секогаш успева на време да стигне. Да, не сум се излагал, тој е тој. Добар ден, Петре. Добар ден. Како си, Иване? Дал Бог добро, Петре. Од добро глава да не кренеме. Повели, седни. За добро и се собравме. Да, да. Денес е 5 ноември 1893 година. Јас се извинувам да не сметам. Сакав само да ве прашам дали сакате кафе или чај. Се гледа дека сме во домаќинска куќа. Јас мислам дека добро би ни дошло за сите по еден чај. Може. Ти добро рече, Петре. Заедно се собираме. Затоа јас имам еден предлог. Јас мислам дека во нашава револуционерна организација треба да ја вклучиме и интелигенцијата од цела Македонија. Ова што го предлага Иван е сосема во ред. Не можеме да водиме борба само ние неколкумина. Потребно е општенародно востание што ќе се организира низ цела Македонија. А успехот зависи од цврстата организација. Затоа е потребно да се има централен комитет што ќе раководи со сите акции. Испијте го, да не се олади чајот. Благодарам. Ова ми мириса на враќање кон ајдутството, Петре. Но што се може. Таква е судбината на Македонија. За маки е родена. Важно е цела Македонија да биде во едно перманентно востание. Затоа, браќа Македонци, да им покажеме на сите дека Македонија и по петвековното ропство раѓа и синови и јунаци, што ќе ја доведат еден ден до конечно ослободување. Да. Пет векови робуваме на османлиите. А еве сега и големобугарската политика која преку екзархијата сака да го бугаризира македонскиот народ. Наша цел е да се покрене прашањето за политиката на екзархијата, Иване. Сите оние што се за екзархиската централистичка политика да се сметаат за неблагонадежни, а оние пак што се за децентрализација и на црковното и на училиштното дело во Македонија да се посветат на револуционерната идеја. Другари, сега, кога големобугарската државна политика се обидува преку екзархијата да го бугаризира македонскиот народ, јас мислам дека за тоа би требало да се напише книга. Да, да се напише книга во која ќе ја разоткриеме вистинската улога на бугарската екзархија во Македонија. Мислам дека Петре Поп Арсов тоа најдобро би го напишал. Согледувајќи ја опасноста што и се заканува на револуционерната борба на македонскиот народ во лицето на великобугарските претензии спрема Македонија, сега директно насочени против организацијата, Централниот комитет на еден од своите состаноци во почетокот на 1894 година решава да се разоткрие во јавноста суштината на великобугарската политика, како и методите и средствата со кои се служат бугарскиот двор и екзархијата во задушувањето на националната свест кај македонскиот народ. Се разбира, таа задача му била доверена на Петар Поп Арсов, како стар и искусен борец против екзархијата. Уште во текот на истата година тој, под псевдонимот Вардарски, ја напишал книгата „Стамболштината во Македонија и нејзините претставници“. Во стил на извонреден аналитичар, Петар Поп Арсов, преку ова свое дело, сликовито ја прикажува и докажува погубната дејност на великобугарската пропаганда за македонскиот народ. Поради ова свое дело, Петар Поп Арсов беше отпуштен од Солунската гимназија. Во понатамошната своја активност како професор во Велес, Прилеп и Штип, тој се докажува како искусен организатор во ширењето на мрежата на револуционерната организација низ цела Македонија. Ваквата негова активност беше прекината со Виничката афера, кога е уапсен од страна на турските власти. По излегувањето од затвор е прогонет во Бугарија. По Илинденското востание, Петар Поп Арсов ја продолжува борбата за зачувување на самостојноста на револуционерната организација. На Рилскиот конгрес на организацијата во 1905 година повторно е избран за член на Централниот комитет и задграничен претставник на револуционерната организација во Бугарија. По Првата светска војна во 1918 и 1919 година, Петар Поп Арсов е потписник на апелот на македонците до големите сили на Париската конференција од 1919 година, во кој се бара самостојна и независна Македонија. Преостанатиот дел од животот го поминува како емигрант во Бугарија до 1940 година, каде што и умира, останувајќи доследен на идеалите на кои им го посвети целиот свој живот.